Плагин моделите се изработуваат со цел да се намали загадувањето во градовите со возење со нулта емисија на штетни гасови. Новата технологија им помага на возачите токму во тоа. BMW eDrive Zones е нова дигитална услуга која го автоматизира процесот на префрлање на електричен погон кога возилото ќе влезе во дефинирана област на градовите. Технологијата функционира со помош на навигацискиот систем доколку е ставена одредена дестинација. Во тој случај, зелените зони се препознаваат и графички се појавуваат на централниот контролен дисплеј на навигацијата, а автомобилот автоматски се префрла во електричен модус на работа. За сега и Drive Zone системот ќе биде имплементиран во тек на идната година во Лондон и Бирмингем, а доколку се покаже како ефективен во борбата против загадувањето и поддржувањето на зелените зони, тогаш во иднина ќе се прошири во уште градови на Обединетото Кралство и Ирска. BMW eDrive Zones технологијата обезбедува многу бенефити. За возачите ќе ги намали трошоците за употреба на возилото додека градовите ќе профитираат со почист воздух и намалување на бучавата, бидејќи возилото кога се движат на струја се потивки. Со овие две придобивки се зголемува квалитетот на животот. Лансирањето на оваа нова технологија обезбедува плагин хибридните модели на BMW да им понудат на потрошувачите најдоброто од двата света. Возењето со електрична енергија во град, каде што се прави најголема разлика, и високоефикасен мотор со внатрешно согорување за да покрие долги растојанија. Значајниот придонес на плагин хибридните возила може многукратно да ги намали емисиите на издувни гасови во градовите. Тоа е докажано во раното испитување на оваа технологија спроведено во Холандија во 2018 година. Резултатите од овој истражувачки проект покажаа 90% од сите патеки во потребната зона во Ротердам дека беа возени во режими само со електрична енергија.